Просечната плата во Македонија е генерално поставена и се однесува на сите сектори, но очекувано е дека би можело да постојат разлики во рамки на еден сектор според различни струки. Таква е состојбата со фармацевската струка, каде што може би се најниско платени во однос на целиот тој медицински сектор. Зголемувањето на платата на фармацевските работници би можело да се поттикне преку регулирање со некои колективни договори или со синдикални застапувања.